Распишани се огласи за вработување на околу 40 лица во министерства, собранија и инспектори. Имаше објавен јавен оглас за вработување на 10 државни службеници во Министерството за труд и социјална политика, Државен инспекторат за труд. Беа распишани огласи за вработување на осум државни службеници во Министерството за образование и наука, Биро за развој на образование, на три државни службеници во Канцеларијата на претседателот на македонската влада, на 16 државни службеници во Македонското собрание, за шест државни службеници во Министерството за здравство, односно Државниот санитарен и здравствен инспекторат. Наспроти овие огласи, министерот за информатичко општество и администрација, пак Дамјан Манчевски, деновиве најави дека сепак има трансфер на административците во приватниот сектор. Државата ќе ги преквалификува административците за приватниот сектор или компаниите ќе добиваат субвенции за превземање на работник. Министерот за администрација Манчевски најави дека до крајот на годинава или почетокот на наредната треба да заврши реорганизацијата на државната администрација.